Ватарот на општината Кочани и соседните општини Црновци, Чишиново, Облешево, што ги покрива подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, целосно заврши бербата на доцните земјоделски култури. Вкупно оствареното производство на доцните култури изнесува над 34 тони. Доцни есенски култури во Кочанскиот регион се засадени на 12.500 хектари. Пченката е засадена на површина од 1105 хектари, бербата е завршена целосно и оствареното производство изнесува над 8700 тони. Тутунот годинава во Кочанско беше насејан на површина од 15 хектари, истакнува Јордан Димитров, раководител на подрачната единица на Министерството во Кочани. Димитров информираше и дека земјоделците ја завршиле и бербата на зелката и келјот, при што од 140 хектари е добиен род од над 2700 тони. Кај компирот од 700 хектари е добиен род од 13.600 тони, а кај пиперот над 1.600 тони. Во Кочанскиот производен регион целосно е завршена и бербата на грашокот, луцерката, добиточниот грашок, граорот, детелината, лукот и индустријскиот пипер.